Ја ова повеќе би го нарекол како тренинг утакмица, пошто нели прва недела од тренажен процес на припреми го искористивме да ги пробаме сите играчи што веќе се староседелци во БЕСА и играчите што сега дојдоа. Иако условите како и видовте лоши беа за игра, имаше доста вода на теренот, но мислам дека имаме доста добри страни од овој тренинг надпревар, каде што веќе имаме една слика кај што се играчите со нивната форма, мада пак ти речам сепак е првата недела, има уште доста да се одработи, но мислам дека генерално беше добар тест и за двата тима. Ние веќе во четврток играме исто тука на домашен терен со победа од Прилеп и до 25 работиме во нашиот стадион во Добридол, каде од 26 ќе бидеме во Маврово, во спортско-рекреативниот центар, каде ќе одработиме 2 недели припреми таму и ќе играме исто така и таму 2 пријателска надпревари против Корап од Дебар и против Велешта и последниот надпревар со Братство Житоше. Можеби во меѓувреме имаме уште еден слободен термин за 1 август, но за тоа ќе одлучиме по текот на припремите, ќе видиме како е нормално, треба овој период да бидеме внимателни со повреди, пошто напорни тренинзи секој трет ден надпревари, но мислам дека имаме доста време да ја спремаме екипата што подобро за почетокот на првенството. Да ви кажам дека сум презадоволен од почетокот на подготовките. Цела недела работиме добро. Ова е најтешкиот, да речеме најдосадниот дел за фудбалерите. Одигравме еден тежок надпревар на поднени тешки услови, терен каде што сами видовте беше под вода. Меѓутоа задоволни сме од залагањето, од желбата, од мотивацијата. Игра многу немаше, меѓутоа можам да кажам дека од она што го имаме замислено, одиме во една правилна насока. Задоволен сум од целата екипа и настапуваме со можеби најмладиот состав во лигата. И пресреќен сум за тоа што сите што одиграа денеска покажа желба да се докажат и да направиме една добра работа за Тетекс. Веќе во среда не очекува надпревар со веќе новиот прволигаш Скопје. Убава контрола. Потоа имаме меморијалниот надпревар против Црнобуки. Продолжуваме со напорни тренинзи и веќе на 3 август се очекува да заминеме на подготовки во Охрид. Еднонеделни, 8 дена. Ќе имаме 2 контролни надпревари со гостивари и со екипата на Воска. Тоа што го имаме замислено, одиме во таа насока, ни треба уште време за да се вработи тимот. Очекувам уште 1 до 2 засилувања, но како што кажа, во овој момент најважно е играчите да се спремат, да дојдеме во една физичка добра подготвеност, да нема повреди и да екипата да биде на едно посакувано ниво.